По сѐ изгледа, Макларен веќе има нов сопственик, само осум месеци откако Државниот фонд на Кралството Бахреин ја презеде компанијата. Се известува дека е потпишан необврзувачки договор таа да премине под контрола на една инвестициска група од Абу Даби. Случајно или не, станува збор за истите шеици кои пред околу година го презедоа автомобилскиот бизнис на Гордон Мари и пред некое време изразија намера со својот капитал да влезат во надежниот кинески производител на електрични возила НИО. Од самото тоа станува јасно дека се работи за комплексен финансиски маневар за да се обезбедат повеќе средства за развој и зголемување на приходите на Макларен, кој финансиски работи далеку под своите потенцијали. Иако кружат некои приказни, никакви детали за трансакцијата не се обелоденети.